Бројката на затруени со храна во Делчево се искачи до 8, но уште најмалку 5 побарале медицински совет од своите матични лекари. Од официјално пријавените, 6 се деца на возраст од 11 до 13 години. Поради тежината на симптоматологијата кои имаат децата, се хоспитализирани. Меѓутоа, наскоро, после дадената рехидратациона терапија, примената соодветна симптоматска терапија, настапи подобрување и денес се во добро здравствено состојба. Меѓу затруените се и двајца возрастни, вработена во основното училиште Ванчо Прке, од каде се затруените деца, и собственикот на синдвичарницата, за која постојат сомневања дека е причина за затруењето. Земени се мостри од храна и брисеви од објектот, кои што се испратени на микробиолошка анализа и објектот е привремено затворен. Последниот случај во Делчево го наметне и прашањето за безбедноста и квалитетот на храната што се дели во училиштата. Во ова основно училиште учат околу 600 ученици, но само една третина користат храна која што се дели овде во оваа просторија во училиштето. Останатите се упатени на локалните синдвичарници. Директорот на основното училиште Ванчо Прке вели дека тие континуирано работат на подобрување на квалитетот и бараат разновидна храна од дистрибутерите, но сепак храната што се дели во училиштата е побезбедна од она надвор. Ние се трудиме, разговараме со фирмите кои се пријавуваат за набавка на ваков оброк, што е до наша страна, ние тражиме што поголем квалитет, меѓутоа тоа го диктира и цената. Наредната недела ќе се знаат точните причини за затруењето, откако ќе бидат готови анализите на земените мостри.